со кризата предизвикана од пандемијата. Податоците за сите финансиски и нефинансиски донации, како и податоци за сите исплати од буџетот направени за справување со кризата, се јавно достапни на веб страницата за финансиска транспарентност на владата, информираше денеска министерот задолжен за комуникации, отчетност и транспарентност Роберт Пововски. Алатката е достапна на надградената веб страница и на едно место ги сублимира сите трошења, субвенции, донации и јавни набавки направени за справување со коронавирусот. Со поврзување на базите на институциите со електронскиот систем за јавни набавки, граѓаните, вие медиумите и сите заинтересирани ќе можат на едно место да се информираат за сите трошења поврзани со COVID-19. Одговорното владеење и транспарентноста се еден од суштинските приоритети на оваа влада во изминативе три години и во таа насока е и оваа алатка. Само така се гради систем на доверба во институциите, наспроти машинеријата на лажни вести. На веб страницата ќе бидат објавувани јавни набавки направени од институции на централно ниво кои се однесуваат со справување на кризата, податоци за нефинансиски донации од сите институции, податоци за финансиски донации на наменските сметки на Генерален секретаријат на влада и на Министерството за здравство и податоци за сите исплати од буџетот направени како мерки за справување со корона кризата. Податоци се преземаат автоматски од веб.